Сте помислиле ли, може би некогаш, кој е најубавиот дел од денот во вашиот град? Кога се чувствувате најубаво и во што уживате? Гевгелија наутро, гевгелија во раните утрински минути, тогаш кога градот може би се уште спие, тогаш кога едва е по некој минувач ке сретнете по улица и тој со некоја цел, со некоја намера да заврши некоја работа додека останатите од семејството спијат. Сте ја помирисале ли некогаш гевгелија напролет? Тогаш, кога топлината доаѓа од првите сончеви зраци, тогаш кога изгревот доаѓа без да праша, а речиси никој не се возбудува од неговото чекорење кон врвот на небото. Но гевгеличани се такви, навикнати на сонце, на топлина. Гевгеличани се легенда сами за себе, неприметни во жарта да си го живеат животот, онаков каков што тие самите го креирале. Навикнати да не забележуваат како другите им завидуваат на брзозборливоста, темпераментниот дух и работливост. Утрото е прекрасно, навистина чудесно, кога ќе ви замириса на зумболи во пролет, расцветани во некој двор, кој во својата раскош и не забележале дека никнале на погрешно место, без план на домакинката и без ред во цветната хиерархија. Утрото е прекрасно, дури и тогаш кога минувајќи низ плоштадот ќе ви замириса на свежо печен леп. Јас и денес се прашувам, од каде доаѓа миризбата? Нејасно ми е дали таа се распостила од дочакот на фабриката за свилен конец или од зад старата зграда на некогашната радиокуќа. Но сепак знам дека возбудата е поголема кога сте во недоумица и кога ги ловите мирисите без да ја знаете вистинската нивна лоцираност. Имало мигови кога сам минувам низ градското шеталиште, повторно наутро, за да стигнам на првиот час, за да ги напојам со ум средношколските глави кои чинам дека се уште спијат со мислите кога седнуваат во зелените клупи. Но можеби и затоа е убав денот кога го започнуваш наутро, поради среќата што ја имаш да другаруваш со младите, да го креираш светот на твојата гевгелија со нив. Утрото е прекрасно и тогаш, кога на камените улични плочи ќе ги сретнеш првите гулаби кои во обидот да пронајдат некое зрно за да се прехранат, ти го полнат погледот со визијата дека еве градот ни пораснал, дека се повеќе наликува на некоја светска метропола каде птиците тешко можат да се наранат. Дури ќе помислиш дека колку повеќе е чист градот од ѓубрето што се таложело од претходниот ден, се помала е можноста птиците да најдат храна за себе. Но и тоа е градот. Тоа е бескрајната слобода што се чувствува наутро. Сами да го поминете плоштадот пешачејќи од станицата до границата. И кога конечно ќе се свртите, ќе забележите дека градот веќе се разбудил, дека ги нема старите крошни да ве штитат од сонцето. Ќе сватите дека убаво е да си гевгеличанец и убаво е затоа што си дома, во твојата крошна, каде го плетеш секој ден, за да ја искаеш својата судбина и судбината на твоите најмили.